Над 100 луѓе се повредени за време на синокешниот напад на собранието, меѓу кои пратеници, новинари и други граѓани. Безбедносната состојба во и околу собранието е нормализирана, соопшти МВР, каде во 12:30 часот министерот Мухију ќе одржи пресконференција. Од јавното обвинителство соопштија дека ја следат состојбата. Народниот правобранител оцени дека партизираната полиција дозволи насилство во собранието. Председателот на социјалистичката група во Европскиот парламент Џани Питела утрово побара Европската народна партија да го преиспита членството на ВМРО-ДПМНЕ. Според него во Македонија вчера се случиле срамни напади врз членови на парламентот, при што го осуди насилството и ја потврди поддршката за новиот председател на парламентот СДСМ и Заев. Утринава започна неформалната средба на шефовите на дипломатиите на Европската унија на Малта. Шефицата на дипломатијата Федерика Могерини изјави дека насилството ја загрижува Европската унија и ја прави тажна и очекува дека министрите денеска ќе повикаат на смирување за да може земјата да ја надмине сериозната криза која може да биде опасна.